Годинава и веќе одминува, а со тоа веб страната посветена на патувањата Lonely Planet ја објави својата годишна листа на топ дестинации за патување во 2017 година, а меѓу најдобрите 10 градови се наоѓа и градот Охрид на петата позиција. За оние кои обожаваат да патуваат и често се служат со предлозите на добро познатите интернет страни и списанија за запознавање на светот, Lonely Planet ги даде своите предлози, меѓу кои првото место му припадна на градот Бордо во Франција, кој според оваа веб страна е најпосакувана дестинација за патување за наредната година. Иако порано бил нарекуван за спаната убавица, овој град сега е буден и подготвен за акција. Од страната препорачуваа да се посетат многубројните вински лозија, како и да се доживее гастрономската револуција. Веднаш за него се наоѓа Кейп Таун во Јужна Африка, додека на третата позиција се најде секогаш атрактивниот Лос Анджелес во Калифорнија. На четвртото место се најде и Мерида во Мексико, а листата ја заокружува прекрасниот Охрид, додека на шесто место се наоѓа Пистоја во Италија, седмо место Сеул во Јужна Кореја, на осмо место Лисабон во Португалија, на девето место Москва во Русија и на десето место Портланд во САД. Имено, туристичкиот интернет портал Lonely Planet ги задолжи своите експерти да понудат по 10 локации кои што луѓето ги инспирираат за нивно следно патување. Нивната задача беше да одберат места кои што се речиси занемарени во светските водичи. Меѓутоа, истите се дестинации кои нудат незаборавно искуство.